посакувам добродојде во нашата митрополија, иако малецка, но со големо срце и со радост ве примаме. Радост ми е, се надевам дека и понатаму ќе имаме соработка. Ние сме мала епархија, најмала во Македонската православна црква, со две архиерейски намесништва, Тетовско и Гостиварско, значи. Оваа епархија ги опфаќа само Тетово, Гостивар, Маврово и Шапка. Настана како епархија по упокојувањето на митрополитот Кирил, кој што имаше најголема епархија во МПЦ, така кажано, но сега се подели на две епархии, Тетовско-Гостиварска и Кумановско-Осоговска. А, па затоа фактички. И двајцата најмлади владици што не избраа, фактички ни дадоа митрополии, катедри, што би се рекло. Да бидете успешни и, меѓу другото, нели, празниците кои престојуваат, сакам да ви ги честитам на вас и на сите верници кои се православни. Значи, логиката на соработката се базира врз заеднички вредности кои ги споделуваат сите вери секако, додека наше е ние да дадеме пораки на толеранција, пораки на вредност на толеранција, што мислам дека се многу битни и како такви, како ние што ги правиме тука во Тетово, да рефлектираат во целата земја, во целата држава. Со пораки за мир и сожителство, со желби за успешна година и среќни празници, владиката Јосиф ја дочека градоначалничката на Тетово Теута Арифи. Ова беше прва нивна средба, а како дел од агендата на Арифи за средби со првите луѓе на верските заедници. Јас сум навистина благодарен на градоначалничката на општина Тетово за оваа посета која што денеска се случи во нашата митрополија. Со градоначалничката договоривме и понатаму соработка на полето каде што може да се помогне на нашата црква во општина Тетово. Навистина сум пријатно изненаден од оваа посета и сум благодарен за ова што денеска се случи тука во Тетово. Тоа ми беше особено задоволство и чест денеска да бидам гостин на митрополијата. Сакав нормално оваа посета да се случи во пресрет на празниците на Божик и со користам прилика на сите граѓани од православна вероисповест да им го честитам празникот и да им посакам многу здравје. Секако дека вредностите на толеранцијата, вредностите на соживотот и на разбирањето меѓу луѓето се вредности кои се предицирани од секоја вера и во име на тоа мислам дека апсолутно Тетово е пример за еден таков соживот. На средбата помеѓу митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф и градоначалничката Арифи се проговорило и за прашањата околу православните гробишта и нова црква во градот, што, како што најавија, ќе се решаваат во наредниот период.